14 септември 2018 година. Да ги оставиме тие што се занимаваат со урагани, нека си ја следат состојбата кај Соединетите Американски Држави, а што се однесува за кај нас за викендот, над Балканот, во северозападните и западните и централните делови од Балканот локална нестабилност, а што се однесува за Македонија, нестабилност кратка преодна може да има по високите планински предели во северозападните и западните делови од Република Македонија, но тоа ќе бидат занемарливи. Максималните температури ќе се движат 30, 31, за викендот 33, максимум 34 степени и ништо повеќе. Значи, најавените над 36 степени што ги најавуваа, паднаа во вода. Не може да се качи температурата толку. И наредните денови до 20 суво и стабилно време. Метео, Велес. Да, токму така. Метео Велес е на Фејсбук. Лајкнете на Метео Велес. Посети го. Претплати се. YouTube канал Метео Велес. Сѐ за и околу временската состојба. Метео Велес. Метео Велес.